stani tam, da te slikam in ne vedem. Ajme, Gorančo, dojde vamo. Jaz sem Kristina Proskovska, predsedatelj na ograno kot za multiplex skleroza pri Mobilno Skopje. 30. maj je den, svetski den obeležovanja na multiplex skleroza. V svetu v 2009. godina počne da se obeležuje ovaj svetski den. Su cilj da se podigne javnata svest za ova bolest i da se podobrat načinite vo borbata su ova teška, isključitelno teška i kompleksna diagnoza. Naše to združenje, znači kaj nas, sakam da kažem, vo Skopje i vo Makedonije, počnemo da go odbelešujeme i da gi pratime trendovite na Svetskata federacija veke četvrta godina, znači pre 4 godini i se nosime ramo do ramo do site svetski trendovi na, vo načinot na odbeležuvanje na, na ovoj den, na ova diagnoza. Inače, ta svetska federacija sekoja godina postavova akcent na del od potrebita na ova bolest, koji smeta deka ta godina se neophodni za da bidat pokažani vo javnosti i za njih da se povodi osobena isključitelna ovakvo vnimanje, isključitelno vnimanje. Ova godina odlučeno je mototo da bide pod sloganot My Invisible MS, odnosno mojata nevidljiva MS. To se simptomi koji što čovjek od sproti vas ne može da gi zabeleži tije simptomi. Znači, telesniot invaliditet ke go vidite vo količka su udalka so štaki, tremor ili gestikulaciji nešto. Меѓутоа мултиплексот носи симптоми кои што не може да се видат со голо око, а самиот пациент ги чувствува и тие се многу погубни за самиот пациент. Како што е, например, оштетен вид, хроничен умор, несоници, болки во мускулите, нарушен метаболизам, дури и доаѓа до некои психо-ментални, ете, да речам, пореметувања, кои што се, да речеме, може би по помала мера него ли ови останатите. Меѓутоа, како и да е, тие невидливи симптоми може да влијат многу на неговиот живот и на животот на луѓето кои што се околу него. За да тие симптоми, за да се поводи евиденција за тие симптоми, ние треба да го подигнеме нашиот глас и јавно да говориме за нив, како би можеле да бидеме сватени, како би можеле да си помогнеме и ние и оние од другата страна, со тоа ќе го подобриме и нашиот начин на живот и во институциите, и во здравството, и во целокупното окружување. Токму затоа, и како што реков, се посвети оваа година 2019 на тие невидливи симптоми на МС. Тие не се единствени, значи оваа болест е со 1000 лица и е премногу комплексна, затоа и начинот на лекување е многу тешок. Можеме да се заблагодариме дека со пошироката наша борба во последниве години придонесуваме да се подобрат условите за живот на луѓето со МС во сите сфери на живењето, почнувајќи значи од домашната елементарна состојба, па надвор, во институциите, во здравството, во министерствата и така натака. Не велам дека е тоа значи совршено, меѓутоа е битно за нас што е започнато и што ние понатаму ќе продолжиме да се бориме кон оваа борба и да одиме кон таа цел, кон таа траекторија од година во година што повеќе што подобро се подобруваат условите за живот на луѓето со МС и да ја добиваме секоја битка која што ќе ни се испречи на патот. Свеста кај граѓаните ми се чини дека се подига онолку значи со толкав интензитет колку што ние помагаме како први иницијални значи каписли. Доколку сме ние пасивни, не се бориме ние за незе и не бараме како да си го подобриме животот, толку и јавноста е попасивна. Некако како математичка прогресија му доаѓа.
Не велам дека све што ќе побараме ние имаме дослух нели за тоа, меѓутоа доволно од 10 барања едно да биде усвоено, тоа е за нас значи полн погодок. И ми се чини дека јавната свест почнува да реагира на нашите барања и на нашите потреби во врска со оваа исклучително тешка болест.